I appreciate all of you being here. One of the things that Sophie and I are thankful for is the award that we received from the president and being nominated by the Massillon Board of Directors. So greatly appreciate that. And it left an impression on both of us that our journey isn't finished. We have to continue to support our mother country and the vision that we call him Dedo Tom, Dedo Atanas Bliznakoff had for his foundation. The foundation was formed in 1977, and primarily his goal was to educate kids that were in need of financial support. And that vision, that mission continues. And Sophie and I are fortunate to be here and be able to provide that support. Currently, we have 134 recipients of that award, which is $2,500 a year. It might not be much, but for kids that come from different backgrounds in Macedonia, it means a lot. So we will continue to do that. The foundation is managed by a group of people. I'm kind of the chair of that, making sure that the investments are appropriately invested. And we use only the dividends and interest. And all the money is invested in the U.S. marketable securities. When Rumble gets in the Fortune 500, we'll be happy to invest in Rumble as well. I am delighted to give this award to people that succeed, and whether in business or in academia, people get motivated by three things that I've learned in my life, at least. First one is money. Money motivates people. Second one is what I call marbles. That is, athletes get trophies. In business, you get things written down, the marble part. And the last thing is chalk. Things that are written down on whether it's plaque or just a note that says thank you for being an employee of organization or recognizing somebody's most valuable day. Anybody know what that is? What is a person's most valuable day? I'm sorry? Who is it? I said Friday. Wrong answer. It's very simple. I need one person to answer it, and there's a reward for that answer. What is it? Birthday. I just happen to have $100. Is it birthday? Yes, you answered right. It is also a great pleasure to work with the new leader of UQAM University that has a vision. And by the way, she is the second woman in the last 75 years to lead the organization. And that is Professor Biljana Angelova. So I would like to invite her to say a few things. Благодарам за најавата и можноста да се обратам на овој форум. Денеска имаме 13 наши студенти кои што ќе бидат наградени од фондацијата Атанас Близнаков. Атанас Близнаков е фондација, како што напомена предходно, господинот Кутановски, формирана 1977 година, со две гранки, едната во Македонија, другите во Соединетите Американски држави. И денес и во оваа пригода, уште еднаш да го споменеме името на нашиот ценет и селеник, Атанас Близнаков, кој што оставил големо наследство на нашиот универзитет Свети Кирил и Методи во Скопје. Делот кој што беше во Македонија рече си дека е исцрпен во сите овие години, под 77 година, па рече се еве до денешни денови. Меѓутоа, фондовите кои што се наоѓаа во Соединетите Американски држави долги години беа практично и недопрени. Со помош на господинот Митре Кутановски, пред 6 години, во 2018 година, успеавме да ги одмрзнеме овие средства кои се наоѓаа во банки во Соединетите Американски држави и денеска да ги направиме достапни за нашите студенти. Целта на оваа фондација е да го унапредува високото образование на национално и интернационално ниво, да стипендира студенти, да ги поддржува во нивните образовни процеси.
УКИМ е најстар универзитет во државата, најголем државотворен универзитет, каде што студентите ни се на прво место. Меѓутоа, се она што е создавано во овие 75 години, тоа се огромни вредности, ние таа традиција имаме обврска, да ја негуваме и да ја продолжуваме. Меѓутоа, светот околу нас се менува, глобалното опкружување динамично се менува. УКИМ мора да се менува, да се трансформира, да се отвара. УКИМ станува универзитет препознатлив на меѓународниот научно-истражувачки, високообразовен простор, отворен универзитет за отворено општество. Ние се грижиме за нашите студенти. Не само за тоа да стекнат најдобри професионални знаења. Ние ги подготвуваме не само за нивните идни професии, ги подготвуваме во улогата на одговорни граѓани на ова општество. И она што посебно е значено и да го напоменам во оваа пригода, е тоа што се наоѓаме во очи нашиот јубилеј, 75 години од основањето на нашиот најстар и најголем универзитет, 24 мај. И токму во очи во оваа наша прослава, имаме низа активности, универзитетот исто така доделува од своји собствени фондови, ги наградува најдобрите студенти, имаме и други фондации на универзитетот, меѓутоа ова ќе изнесам како посебно значена. Сакала уште еднашка за крај да ги поздравам нашите студенти, да им посакам од ова место, да продолжат да бидат љубопитни, да истражуваат и да учат, затоа што само знаењето ќе ги доведе на онаа разина на која што посакуваат. Ви честитам уште еднашка и ви пожелувам многу успех и во професионалниот и во личниот живот. Исто така во оваа пригода благодарност до Фондацијата Македонија 2025 и до господинот Александар Кутановски, извинувам, Митре Кутановски, кој што овозможи да ни се олесни процесот на одмрзнување на средствата на Фондацијата Близнаков во Соединетите Американски држави. Благодарам. I just want to point out the rankings of these students that are getting the award, and I want to make sure that we're transparent. This money that we're giving out today does not come from the foundation. This is Sophie's shoes budget. I'm telling you, she's already surpassed the record of Imelda Marcos of over 3,000 shoes, so she doesn't really need it anymore. So we're there. So we're happy to give this award to all the students. First one is Mila Georgievska. Alexandra Isailovska. Sofia Jovanović. Mihaila Lazarevska. Petar Petreski. Klement Sinikoski. Ana Sofronieska. Mihail Stojkovski. Lucia Tonković. Tijana Toševska. Анастасија Озунаска. And last but not least, Јован Божиновски has a 10.0 GPA.